Во сите општини од југоистокот, коалицијата на СДСМ освои најмногу советнички мандати е исходот од неделните избори. Освен социјалдемократите, советници има и за коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ, а во делот општините во овој дел на државата, место ќе има и за Демократската партија на Турците, но и за независните листи. Во Струмица, коалицијата на СДСМ има 14 советнички места, додека коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ девет. Сигурно мнозинство социјалдемократите имаат и во Валандово, каде освоија девет мандати, наспроти шесте на ВМРО-ДПМНЕ. Во Богданци соодносот е 7:4, а во Дојран 5:4. Еден советник повеќе коалицијата на СДСМ ќе има и во општините Василево, Босилово и Ново Село. Во сите овие три општини СДСМ ќе има по осум советника, а коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ по седум. Во општина Гевгелија, Радовиш и Конче во новите совети ќе партиципираат и независни советници, но и кандидатите на Демократската партија на Турците. Во Гевгелија СДСМ освои 10 мандати, ВМРО-ДПМНЕ седум, а два мандата одат кај независната листа предложена од Томе Кјучуков. Во Конче, владеачката СДСМ ќе има пет советника, ВМРО-ДПМНЕ три и еден Демократската партија на Турците. Во сите овие општини, комбинаториките тврдат дека СДСМ ќе го има мнозинството во советот. Најнеизвесно ќе биде во општина Радовиш. Таму СДСМ доби осум мандати, седум освои коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ, два листата за советници предложена од Горан Поцев и по еден Демократската партија на Турците и листата на Игор Петков. Во Радовиш, токму независните ќе одлучуваат кој ќе го има приматот во советот, дали социјалдемократите или коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ.